Мобилниот музеј на Чорапи му донесе светска слава на пиринското село Баничан, општина Гоце Делчев, соседна Бугарија. Музеот каде се изработуваат и чуваат шарените волнени чорапи, успеа на светот да му ја раскаже вековната традиција на Баничан. Се почнало во читалиштето Изгрев со проект кој пред 8 години бил поддржан од Бугарското Министерство за култура. По него обучихме десетина млади жени. Во него обучивме десетина млади жени и девојки да плетат по старински начин. Два модели чорапи кои всушност беа изгубени во текот на времето. За таа цел ние направивме избирка од природни материјали со кои се бојадисува волната и сето тоа се прави на едно место. И всичко това сме собрали на едно място. Од тогаш до денес продолжува да се гради целта за зачувување на традицијата, обичаите и таа љубов кон народната традиција да се пренесе на младите. Па сортиманот на музеот од чорапите се проширува со други проекти за рачна изработка на престилки и носии. Обрнахме внимание на престилки. Потоа обрнавме внимание и на престилките. Ги обучивме децата и да бродираат. Потоа последното нешто што го работевме е проект кој е поврзан со бродирање на облеката на баничанската носија. Научихме деца да бродират крстатија бот. За овој проект читалиштето Изгрев добива национална награда, а преку интернет им се отвораат вратите на љубителите на етнологијата од целиот свет. Во шарите на шарениот чорап на селото Баничан се сплетени и локалните обичаи, петте цркви, двата топли извора, двете реки, гнездата од штркови, кромидот како популярно земјоделско производство во селото. Сето ова дише со традиција која и покрај модерното време, двете жени вработени во читалиштето не дозволува да изумре. Малкото нашето. Мислам дека нашето мало село стана многу популярно и ние мислевме дека имаме што да покажеме. И има нешто што е вредно. Не само за нас, туку и за светското културно наследство, кое на ваков начин се обогатува, за да знаеме кој сме, што сме и на каде одиме. И за страната, и за района, и општо взето за светот. Едно обично село кое се наоѓа на пат од Банско Гоце Делчев Драма со 600 жители, со традиција за плетење волнени шарени чорапи, дава пример како се негува и промовира традицијата, достоен за да се пренесе и на македонско тло.